Отпор, затоа што Македонија повеќе не е ниту правна држава, ниту парламентарна демократија, туку партиско-полициска држава со тоталитарна режимска власт. Отпор, затоа што на 24 декември, на црниот понеделник, владата и парламентарното мнозинство го прекршија уставот, законот и деловникот на собранието на Република Македонија. Отпор, затоа што исфрлањето на новинарите и пратениците со примена на брутална полициска сила е насилно суспендирање на демократијата и волјата на граѓаните. Отпор, затоа што оваа власт секојдневно ги задолжува граѓаните, а народните пари ги троши за луксузирање и за најголемата пералница на пари Скопје 2013. Отпор, затоа што народот гладува и мака мачи со сиромаштијата, а владата се расвала со пари за споменици, бронза и мермер. Отпор, затоа што во Македонија нема независно судство, Груевските тужи, Груевските суди. Отпор, затоа што се затвараат бизнисмени, политичари и новинари само затоа што не сакаат да бидат слуги на режимот. Отпор, затоа што режимот ги тепаше студентите на площад, стечајците и вистинските земјоделци. Отпор, затоа што Македонија повеќе не е ниту правна држава, ниту парламентарна демократија, туку партиско-полициска држава со тоталитарна режимска власт. Отпор, затоа што на 24 декември, на црниот понеделник, владата и парламентарното мнозинство го прекршија уставот, законот и деловникот на собранието на Република Македонија. Отпор, затоа што исфрлањето на новинарите и пратениците со примена на брутална полициска сила е насилно суспендирање на демократијата и волјата на граѓаните. Отпор, затоа што оваа власт секојдневно ги задолжува граѓаните, а народните пари ги троши за луксузирање и за најголемата пералница на пари Скопје 2013. Отпор, затоа што народот гладува и мака мачи со сиромаштијата, а владата се расвала со пари за споменици, бронза и мермер. Отпор, затоа што во Македонија нема независно судство, Груевските тужи, Груевските суди. Отпор, затоа што се затвараат бизнисмени, политичари и новинари само затоа што не сакаат да бидат слуги на режимот. Отпор, затоа што режимот ги тепаше студентите на площад, стечајците и вистинските земјоделци. Отпор, затоа што Македонија повеќе не е ниту правна држава, ниту парламентарна демократија, туку партиско-полициска држава со тоталитарна режимска власт. Отпор, затоа што на 24 декември, на црниот понеделник,
владата и парламентарното мнозинство го прекршија Уставот, законот и деловникот на Собранието на Република Македонија. Отпор затоа што со исфрлањето на новинарите и пратениците со примена на брутална полициска сила е насилно суспендирање на демократијата и волјата на граѓаните. Отпор затоа што оваа власт секојдневно ги задолжува граѓаните, а народните пари ги троши за луксузирање и за најголемата пералница на пари Скопје 2014. Отпор затоа што народот гладува и мака мачи со сиромаштијата, а владата се расува со пари за споменици, бронза и мермер. Отпор затоа што во Македонија нема независно судство, Груевските тужи, Груевските суди. Отпор затоа што се затвараат бизнисмени, политичари и новинари само затоа што не сакаат да бидат слуги на режимот. Отпор затоа што режимот ги тепаше студентите на площад, стечајците и вистинските земјоделци. Отпор затоа што не смееме да заборавиме што му се случи на Мартин Нешковски. Отпор затоа што ова не е битка за власт, ова е битка на целиот народ за слобода и иднина на сопствената држава. Отпор затоа што Македонија повеќе не е ниту правна држава, ниту парламентарна демократија, туку партиско-полициска држава со тоталитарна режимска власт. Отпор затоа што на 24 декември, на црниот понеделник, владата и парламентарното мнозинство го прекршија Уставот, законот и деловникот на Собранието на Република Македонија. Отпор затоа што исфрлањето на новинарите и пратениците со примена на брутална полициска сила е насилно суспендирање на демократија.